Павели, представи ми се! Аз съм Дамян Талевски. Учам в училището Даме Груева Битола и съм шесто деленец. Оба, не слушнете не! На Укла FM. Що смяташ дека е проблематично в овој свет, а възрастните не го гледаат со точните очила? Уф, има много проблематични неща, кои възрастните не ги гледаат. Сигурно щията, загадуванието и всякако политиката. За по-убав свет би измислувал нови кореографии и би танцувал и ден, и нощ. Инспирација за тоа што ќе зборуваме во емисијата се толкуму деца како тебе, кои имаат што да му кажат на светот на возрастните. На моите другарчиња, на децата, сакам да им порачам да танцуваат, да слушаат музика, да се сакаат, да се дружат, да ја чуваат чиста нашата околина, да се грижат за возрастните и секако да ги почитуваат. Беа пораките и поздравот од Дамијан Дадо Румба. Рум, штангли, бомбончиња со рум, румба како братучетка на самба, and dance away со слушнете не на Укло FM.